Интензивност изведуваат градежни работи на улицата Цар Самојл. Проектот за реконструкција на ова улица е поделен во три фази. Деновиве се работи на зафат, кој е дел од втората фаза. Се работи за проект во должина од 1 километар и 300 метри. Ќе се мени водоводната мрежа и целата надземна инфраструктура. Значи проект кој што некаде финансиски чини водоводната инсталација околу 3 милиони, она останатото околу 17 милиони, значи се работи за проект во вредност од околу 20 милиони денари. Оваа улица на крајот, која ќе биде завршена, практично ќе биде од саат кулата и ќе биде поврзана со Пецо Божиновски, она улица која што минатата година е работевме. Практично една многу интересна, многу важна фреквентна улица, која што е исто така во централното градско подречје и која што беше побарање на граѓаните и мештаните. Мислам дека ќе биде на задоволство на сите, затоа што пак и таксистите често пати тука минуваат и ни укажува на потребата од корегирање, санирање на овој дел од градот. Активностите на ова улица се предвидува да завршат за околу 1,5 месец, а потоа ќе се продолжило со градежни активности на други локации. А веднаш после тоа, или паралелно со ова, одиме преку Партизанска, го продолжуваме овој правец нагоре и таму има една улица која што исто така кон Стрчин треба да се реконструира и таа ќе ја направиме во овој блок. Овие денови гледаме што е можно да го прилагодиме проектот за влезот од страната на Довлечек, бидејќи таму се појави на неколку места експроприација. Би сакале тоа да го завршиме, значи и таму ќе има еден голем кружен тек и се разбира, ќе почнеме да го работиме влезот од страната на Довлечек. И уште неколку проекти кои што се во тек, кои што мислам дека оваа градежна сезона максимално, односно 100% ќе бидат завршени. Во почетокот на септември пак општината најавува почеток на реализација на сообраќајната студија на град Битола, која вчера беше одобрена од Советот на општина Битола.